Задача 13. Напиши програма која внесува 5 елементи во низа и ги печати сите елементи. Ова е прва задача со низи. Работиме со еднодимензионална низа. За да ја декларираме, нека се цели броеви елементите на низата. Int a ни требаат 5 елементи. 5 елементи. Значи овде ставаме a од 5. Кога има низата 5 елементи, индексите на елементите се a од 0, a од 1, a од 2, a од 3 и a од 4. За да ги внесиме сите елементи, имаме for циклус. For i е од 0 до и помало од 5. Сега овде ќе напишеме и плюс. Ги внесуваме елементите на низата. Цин и цин a од i. Вака. Треба само да ги внесиме и да ги отпечатиме сите елементи. За да ги отпечатиме елементите, уште еден for циклус ќе искористиме. Пак исто for int и подобро е и да го декларираме надвор овде. И сега само да го искористиме во овие for циклуси. For и еднакво на 0 и помало од 5 и плюс cout a од i. Ајде да видиме сега што се случи овде. Ако извршиме задачава, треба да внесиме 5 елементи, но не ставивме никакви коментари, никаков текст за да ни објасни што сега. Бидејќи знаеме што бара задачата, веќе внесиме кои било 5 елементи. 2 минус 1, 3. Со ентер ги внесувам. 5 и 0, нека ми се елементите. Еве ми се отпечатија во еден ред, но ништо не е јасно, ништо се бараше да се внесе, ниту што добивме како излез. За да е појасно, кај цин, овде, наместо само цин наредба, ќе отворам во овој for циклус блок од наредби и тука ќе објаснам што е тоа што го внесуваме. cout a од сега овде да го печатиме и вака. Ајде да видиме сега. Еве гледате сега ми вика a од 0 еднакво нека е 4. A од 1 нека е 2. A од 2 нека е минус 4. A од 3 9. A од 4 минус 1. Еве ги 5 елементи, ама во печатењето не сменивме ништо и еве ги пак сите залепени во еден ред. За да не е така, овде прво да го оддалечам ова малку еднакво за подобро да изгледа. А овде, за да не е така, исто како во задачите со печатење на броевите со for циклус, овде ќе ставиме едно празно место и ќе ми се отпечатат елементите на низата во еден ред со по едно празно место. Еве уште еднаш. Например, a од 0 нека е 2, 1, 0, 4 и 6. Еве ги 2, 1, 0, 4 и
и 6. Сега веќе е јасно.